Почитувани, убаво е да се биде дел од успешните домашни приказни. Сопствениците на Rubber Waste Management денеска не поканија да бидеме дел од нивната приказна, која ги има сите параметри да биде успешна и да биде пример за иницијативност која спојува храброст, иновативност, грижа за заедницата и домашен економски раст. Не поканија да бидеме гости на овој настан на кој ќе ја поздравиме изградбата на фабриката за рециклажа на гуми, единствена таква на Балканот. Инвестиција вредна 8,5 милиони евра. Она што е значајно и што ја прави посебна оваа бизнис иницијатива е што се создава фабрика која ќе ослободи животната средина од автомобилските отпадни гуми. Ќе ги преработува на современ начин, за потоа да се добие сировина која ќе се употребува за изградба на автопати, на патеки, на спортски терени, спортски патеки и така натаму. Благородниот спој на бизнис проектот, кој во себе ја носи и компонентата за заштита на животната средина, е надополнета со уште еден фактор од значење на заедницата. Оваа фабрика ќе обезбеди во просек некаде 400 работни места, а со исполнување на сите планирани проекти, бројката може да стигне до 600. Секако, овие 4000 квадратни метра позади нас прво стартуваат со 100 работни места. И тоа, како што сме информирани, е од самиот почеток. Иницијативните сопственици планираат дополнување на инвестицијата со уште две нови фабрики, со што целиот овој комплекс се претвара во една нова, буквално индустриска зона. Убеден сум дека тоа е од голема важност за граѓаните на оваа општина, Желино, и за граѓаните на Република Македонија. Многу е важно да создадеме услови за развој и да креираме одржлив економски раст за подобар живот на сите, бидејќи Македонија е и мора да биде држава на сите граѓани. Во оваа прилика, на сопствениците на оваа компанија уште еднаш им ги презентирав мерките од Планот за економски раст, кои што тие може да сметат за поддршка на развојот на нивните бизнис проекти. На крајот, дозволете ми на сопствениците и на сегашните и идните вработени да им посакам долги години успешни резултати и убава работа. Оваа инвестиција и менаџерска иницијатива станува дел од збогатувањето на економскиот живот во нашата земја и затоа упатувам искрени честитки од мое име и од име на Владата на Република Македонија.